Мајките на деца до 6-годишна возраст за денеска најавија протест од 17 часот и 30 минути, кој што ќе трае до 19 часот пред владата, поради одлуката да им се прекине породилното отсуство и да се вратат на своите работни места. Имено, согласно одлуката на владата, мајките треба да се вратат на работа на 23 септември. Тие бараат да бидат на продолжено породилно отсуство до крајот на годината, бидејќи децата не им се запишани во градинка поради немање место. Меѓутоа, и министерот за здравство, доктор Венко Филипче, во интервју за Канал 5 телевизија се изјасни за донесената одлука. Во однос на реакцијата на родителите, практично се донесе одлука уште на почетокот на јули да тие родители се вратат на работните места, заради тоа што тие кои што беа и седеа дома заради тоа што во текот на оние месеци во кои што требаше да се спроведува настава, ќе треба да спроведат истата организација како и за време на летните одмори. Но информацијата која што предизвика дополнителна загриженост кај граѓаните е дека министерот нагласи дека со коронавирусот ќе живееме и цела 2021 година. Ние ќе живееме со вирусот веројатно и цела следна година, 2021 година. Мора да се научиме да ги почитуваме превентивните мерки и протоколите кои што ги има за апсолутно сите економски оператори, угостителски објекти, компании, фабрики, училишта, градинки и така натаму, едноставно тоа ќе биде нашиот живот. Трицифрени броеви на нови случаи веќе подолг временски период се дел од нашето секојдневие. Луѓе ја губат битката со коронавирусот, а други оздравуваат. Како што најавуваат властите, доаѓа посилен есенски бран кој што ќе предизвика црно сценарио. Единствен начин да се заштитиме е со носење маска, држење растојание од 2 метри и честа дезинфекција на рацете.